Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое што денеска ќе разговараме за работи поврзани со Катица Јанева. Од една страна ќе разговараме за новите искази во случајот рекет, кои што не се директно поврзани со Катица Јанева, туку повеќе со првоосомничениот во случајот рекет Бојан Јовановски. Од втора страна ќе разговараме за писмото од притвор кое што го напиша Катица Јанева до обвинителите во специјалното јавно обвинителство, давајќи им рок и полномошно за предавање на дел од предметите и материјалите кои што се дел од предметите во однос на она што е работено од СЈО кон основното јавно обвинителство. И третото се однесува на Советот за јавни обвинители за случајот Јанева, како што популарно веќе се нарекува, дека нема да се направи декласификација на нејзиниот предмет, односно да се обзнанат во јавност. Одамна не сме разговарале за рекет, со овие три новонастанати ситуации, отвој некако ги споивме во еден наслов. Пред да започнеме со темата, се радувам кога институциите и конкретно челници на институции, особено државни, реагираат на нешто што се случува во медиумите, макар и тоа да не е некакво истражување направено, туку е допрен глас, како што беше случајот со гледачот Димча од Бутел вчера. Доколку не гледате Димча и за сите оние останати кои што сметаат дека треба да реагираат за одредени неправилности или прекашување на правата кои што ги имаат како пациенти во здравствените установи. Денеска се слушнав со директорката на Државниот санитарен и здравствен инспекторат Ирина Бухова, со која што таа ми кажа дека под опрен глас ќе реагираат токму на јавувањето од страна на Димчево емисијата и дека ќе се истражи случајот токму за да се посочи за што станува збор и при тоа да по истекувањето на истрагата која што ќе ја прават под опрен глас, ќе не информираат и затоа преку оваа емисија и ќе ве информираме. Се радувам кога емисијата има една таква мисија, каде институциите, гледајќи ја, реагираат всушност на она што треба да реагираат кај граѓаните во оваа држава, токму во интерес на вистината и на случувањата за заштита на правата пациентите, но и на заштита на, да речеме, лажни одредени допри гласови кои што би ги заштитили угледот на здравствените работници. Она што јас треба да ви го пренесам е дека има бесплатен телефонски број, односно неправилности, на Државниот здравствен и санитарен инспекторат, односно број кој што е бесплатна телефонска линија и е 0800-255-55. Значи 0800-245. Тоа е телефонскиот број на кој што може да се јавите или директно да реагирате и во дирекцијата на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, која пак се наоѓа на 50-та дивизија, број 14, Скопје. Тоа е во близина на комплексот клиники Мајка Тереза во главниот град. Има и по општини, но на интернет dsz.gov.mk е интернет страницата каде што може да се најдат сите информации и броеви. Значи, уште еднаш 0800-255-55. Тоа се информациите кои што можам да ги пренесам и особено чест да се каже дека оваа емисија на вистина влијае кога станува збор за гласот на оние кои што не следат. Добро, одиме во делот со информациите кои што се однесуваат на нашата денешна тема, а тоа е во делот на случаите рекет и случајот Јанева. И ако не станува збор за конкретен случај, но така се нарекува популярно за да се скрати целото официјално именување, како ќе влијае писмото од притвор на осомничената специјална обвинителка Катица Јанева врз преговорите, ќе го разгледува Министерството за правда. Правниците велат дека нејзината наредба е правно неважечка затоа што мерката притвор во основа ја суспендира Јанева од обвинителската функција. Министерството за правда не коментира судски и јавно обвинителски одлуки, но во секој случај треба да направат консултации какво влијание ќе има ова на одредени одредби во законот за кои околу и дебатираат и дали тие треба да се менуваат. Ова е одговорот што е добиен од Министерството по објавување на сообщението на специјалното јавно обвинителство за писмото, кое Катица Јанева од притвор го пратила до обвинителите. Во него таа испраќа полномоштво со кое ги овластува тимот на специјални обвинители да ги предадат предметите кои досега ги воделе на Државното јавно обвинителство. Станува збор за кривични предмети кои се во судски процес, истрагите, како и предистражните постапки. Во сообщението од СЈО кратко се вели:
Имајќи го предвид законот за СЕО и одредбите за автономија на обвинителството, во текот на денешниот ден ќе биде испратен допис до јавното обвинителство на Република Северна Македонија со цел запознавање на јавниот обвинител на Република Северна Македонија со ваквото полномошно, пошто ќе биде донесена одлука за евентуално понатамошно постапување, се вели во соопштението. Од име со јавување, понатаму ќе ви ги прочитам и останатите работи поврзани со денешната тема, но да не должиме многу, 02-60-91-923-924 или 925, се извинувам, не 923. Тоа е, после толку години човек ќе изгреши броеви. Добар ден! Добар ден, колега! Поздрав, Пепи, ве слушам, повелете. Поздрав до сите, колешки, колешки. Ја реков, погодив со Јанева, што го даје тоа, реков, леле, ке се похвалам сега, ама еве, имало пречки некои. А ја тоа го викав од стално, да нема специјално, само да има основно. Добро. Сите предмети да ги земи. И тоа го напиша, го прати од Апсана Јанева, али нешто сумливо е, нешто не било тоа правилно. Немало право тоа. Добро. Е, тука е... Тука работава, јарево ќе се похвалам, ништо, али ќе видиме како ќе се одвива. Толку краток секогаш оглед од мене, поздрав Пепи до сите. Благодарам, ве поздравувам Пепи, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Ве слушам цело време вас, после и Пепи го слушам, нешто малку чудни ми се линијаве, но нема врска ќе... Ние ве слушаме совршено, вие игнорирајте се, друго ние ве слушаме. Ќе бидам ја краток. Ајде, поверете. Нешто ми се чини да ова тема, рекет, многу, премногу се експлоатира, сегде не само на... За волја на вистината, две недели не сме ја разговарале темата. Добро, овде и на интернет, и на Фейсбук, и тоа е друго. Така, добро. Вака сега, моје мислење дека е премногу експлоатирана, затоа што проста причина што тука нема работа за државни средства. Се има криминал меѓу странки разни, меѓутоа државни пари тука мислам дека нема давање, земање на државни пари. И затоа премногу е експлоатирана, премногу и се даде. А рекет има од 91-ва наваму, кој знае колку и воопшто некои не се ни трансферирани, не сме ни слушнале за нив. Добро. Е сега ова излезе нешто побрзано и со Катица, дали е или не е допарва, ќе се докажи тоа. Меѓутоа, малку ме зачуди притвор на Катица, ако е до, за тие 5000 мебел, имаме ние со милиарди отидени средства, па не се во притвор, ако е за... Ако нема нешто многу поголемо, тоа се оградувам. Меѓутоа, за 5000 евра притвор е илузор. Така. Добро. Благодарам за јавувањето. Потекот со писмото на Јанева доаѓа не на само еден ден пред одржувањето на Собраниската комисија за избори и именување, на која ќе треба да се разгледа, впрочем, нејзиното разрешување. Обвинителката од специјалното јавно обвинителство Лиле Стефанова на денешното рочиште за предметот Титаник рече дека предлогот на бранителите на обвинетите за одлагање на постапката треба да биде отфрлен, бидејќи како што појасни, Катица Јанева е се уште специјален јавен обвинител и дека не може притворот да влијае врз судењата. Цитирам, во овој момент Катица Јанева е специјален јавен обвинител и ниту едно овластување кое и е дадено не и е одземено и не може притворот во друг предмет да влијае врз судењата во одобрените обвинителни акти, рече Стефанова. Мандатот на СЈО истекува на 15 септември, тоа е за 11 дена, и неговиот статус треба да се одреди со новиот закон за кој власта и опозицијата со месеци не можат да најдат конечно решение, а во меѓувреме се случаи и многу други работи кои влијаја и на нивните преговори. Добар ден. Добар ден. Овен. Ве слушам, повелете. Иде, овие теми се тешки некако за мене. Јас би те замолил за 10 секунди еден апел до водовод, канализација, Прилеп. Ја почна канализацијата кај нас до полу, од тогаш 5 месеци не се дојдени,
ti je znat dobro kade, ako je slušao neko od njih tamo. Mm-hmm. Istopirano je sve to, ne došli ni da vida kako je, što je takada. Ja se izvinuvam za ovakve što ostavim od temala. Ako možete, vi apelirajte, dojdete pa da vidite što se slučuje. Eto, ovdje, neće, ja sam za ova vlada i gotovo. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Да, според вчерашната емисија и денешната реакција по однос на јавување на гледач, мислам дека да, институциите следат или барем некој следи кој што ги познава тие кои што се во конкретните институции, па ќе реагираат. Добар ден. Добар. Ве слушам, повелете. Дали ме што се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Вака, дефинитивно Катица Јанева покажа со актуелната состојба во овие околности дека се приклучува кон активностите кои ги превземаат туѓи служби и надвор од Република Македонија, една комшевска, една малку подалечна со целта Република Македонија докрај да се скомпрометира пред добивањето на датум за ЕУ и привлегувањето во НАТО. Криминалната мафија која се уште се има своји пипци на делување и пипци кои делуваат и конкретно превземаат конкретни активности, тоа е дел на исто така на таа организираност која сигурно се провлекува и низ истражниот затвор во Шутка, низ нејзини вработени и посетители кои инкогнито или јавно го посетуваат тој затвор. Така да тие информации. Меѓутоа, мислам дека Република Македонија ќе има доволно снага, сила да се спротистави на ова и дека потпуно е јасна ситуацијата. Капица Јанева и останатите не би сакал да коментирам за нејзината личност, меѓутоа оваа постапка, на пример, има една фалинка, таа им дала рок дека, односно таа напишала да ги предадат и точно како нивни управувачки врв се уште званичен, таа може тоа да го стори, но најверојатно рок не ставила. И така натаму, не знам како подхитно е доставено тоа полномошно и барање од затворот во Шутка до СЈО. Мој Огнен Јаневски безва, голем поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Во однос на писмото кое што го испрати Катица Јанева, последното сообщение кој го имаат и дадено од СЈО, се вели, кратко е сообщението. Во текот на вчерашниот ден до ова јавно обвинителство од страна на Основниот кривичен суд Скопје, доставено е, значи Основниот кривичен суд Скопје го има доставено, полномошно кое Катица Јанева преку казнено-поправната установа затвор Скопје го доставува до ова јавно обвинителство. Со полномошното Јанева ги овластува обвинителите во ова јавно обвинителство да ги предадат на јавното обвинителство на РСМ предметите кои се водат во ова јавно обвинителство и тоа кривичните предмети во судење, во истрага и во предистрага. Имајќи го предвид законот за СЈО и одредбите за автономија на обвинителството, во текот на денешниот ден, односно тоа е денеска, бидејќи на денешен датум објавено сообщението, ќе биде испратен допис до јавното обвинителство на РСМ со цел запознавање на јавниот обвинител на РСМ со ваквото полномошно, пошто ќе биде донесена одлука за евентуално понатамошно постапување. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Благодарам. Па ја мислам дека за полова реке доста се дискутираше и уште доста ќе се дискутира. И ми се чини дека Јанева, свесна дека се, значи, има уште малку денови до кога и важи незиниот мандат, по мене, она свесно го направила ово полномошно, значи да, тие предмети не останат затворени во кругот на СЈО и некој да рече што никој не реагирал за да се тие да преидат во јавното обвинителство, значи сепак она трезвено размислувала независно на незините грешки кои ги направила и значи затоа го дала тоа то полномошно тие документи да се предадат во јавното обвинителство да на некој начин значи обвинителството да се преземе од значи работата во свои раце и тие предмети да може да се процесуираат во понатамошен тек на онака како што ќе заземе значи став обвинителството. Е сега ние не можеме тоа правнички да го толкуваме, но нашето размислување е тоа и мислам дека тоа е така. Е сега во однос на вториот дел, значи околу овај на декласифицирањето. Да. Ми се чини дека правилно е што значи е донесена таква одлука да таа седница биде од затворен тип,
Прво таму, значи, ќе се разговара, ќе се, значи, ќе се дискутира за одредени настани случувања кои што не треба да излезат во јавност, секако затоа што тој предмет не е завршен, се уште се врши, значи, истражување и не би требало да прострујат одредени, значи, факти кои што, значи, ќе штетат на истрагата. И мислам дека со разум, со свест, значи, онај кој го донел тоа од обвинителството, значи, е во право по мене и така треба да биде. Благодарам што ме слушате, поздрав. Така ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Огнен, поздрав на екипата и до сите редовни гледачи на оваа емисија. Истрагите што ги почне специјалното јавно обвинителство мора да имаат епилог и крај. Не може така крупни случаеви што било од кого да се правени, дали од сегашната власт или од минатата власт, мора да има завршница и мора сите да сносат одговорност. Мора во оваа држава веќе да се знае. Секој што прави криминал мора да си одговара и да оди во затвор. Не може некому да му се простуваат грешките. Како може да се одолговекуваат толку случаевите? Што ако е Катица Јанева во притвор? Зарем Петај Ленче Ристовска, другите не можат да ги водат случаевите? Без Катица Јанева можат, според мене. И тие да ги стапуваат предметите и да има разрешница. Зошто сега така откажување? Значи, овде се двете партии усогласени да нема никој одговорност, да не се чепкаат едни со други и некои ситни бизнисмени да завршат само во затвор, а се криминал да се забошути. Народот веќе не го интересира дали е од ВМРО криминалот, дали е од СДС. Бара правда, бара да правдата да излезе на виделина. Не може некој за ситни кражби, за продавање нелегално зеленчук да одлежи затворска казна, а некој за милионски суми. Зошто Оце Камче беше пуштен од притвор? Колку пари има проневерено тој човек? Зошто му го пушти од затвор? Значи, сите политичари, сите што се огрешиле, политичарите треба да смосат одговорност и тие да одат во затвор, а не само народот и невиниот граѓанин. Ова е срам за судството и на крај ќе кажам, ако не може да судството да ги реши овие случаеви... Така. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Огне. На линија еден абориджин. Добро. Просат, да ми просат абориджините од Австралија, моите предци. Добро. Пред некоја емисија јас се представив како видовит и мислам дека се исполни тоа. Реков дека овие двајца, да не ги споменувам Коки и Боки, ќе бидат во затвор, ама и Катица ќе свири на клавир во затвор. Дојде и тоа. Сега повторно. Јас би предложил Катица да оди кај Катето што пее. Да ја научи и она да пее, па после да ја испрашаат. Што е ова, бе Огнен? Се молиме сега да кажеме што е, како е. Па, јас мислам дека вие и јас да бевме само, до сега ќе пропеатме. Така. Мислам дека нема ефекат. Најдобро вие, новинарите, и ова ќе го кажам. Да одите кај Вицето, да го прашате, он ќе ви каже, па ќе дојдете до Вркушката, каде што фактички ќе се разоткрие целата мрежа. Вчера случајно читам у Вестникот 17-та година, вечер, може да се уверите и вие, ми се чини 27 јуни или јули беше, Македонија ставена во ранг листа во врв на најкорумпирани држави во светот. Зарем од тогаш не ни дојде памет, зарем од тогаш не знаева нашиве кои требаше да преземат мерки, бидејќи сме кандидати за во Европа, за во НАТО. Ама си чутиме, си лапаме. Истече времето, ве поздравувам. Е, сега од другиот дел на темата.
Пратеничката на СДСМ и почесна председателка на меѓународниот невладината организација на меѓународен сојуз Фросина Ременски денеска ги отфрла сите поврзувања со осомничените од рекет. За повеќето од нив таа вели дека ги познава само од телевизија. Ременски по тричасовниот распит во обвинителството, каде даваше исказ како почесна председателка на невладината организација на Бојан Јовановски, даде изјава за новинарите во која ги демантираше шпекулациите за нејзината поврзаност во случајот рекет. Цитирам: «Почесното председателство или членство во ниту еден момент не подразбира формално правна обврска за било какво учество и одлучување во органи на невладината организација. Самиот термин почесно председателство се дава како еден вид признание за одредени активности во сфера која може би допира активности на организацијата каде сте прогласени за како почесен член», изјави Ременски. Во однос на нејзините лични релации со осомничениот Бојан Јовановски, кои беа предмет на бурни реакции во јавноста, Ременски тоа го оправда со генерализирање и с неосновано тврдење дека секој човек се нашол во оваква слична ситуација. Цитирам: «Сите ние имаме ситуации во животот кога другаруваме и сме во роднинска врска со луѓе што може би сториле или не сториле нешто, а сме биле со нив и во некаква комуникација. Тоа не значи дека повлекува некоја грижа на совест, особено ако не се однесува на дејствија кои се поврзани со нас», додаде Ременски. Пратеничката додаде дека било кој кој бил спомнат во случајот рекет или пак имал фотографии со Бојан Јовановски, може да биде прашање од интерес на надлежни институции, но не може и не смее да биде прашање на првична осуда. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Апелирам, го молам целиот народ во нашата држава, Македонија, нека официјалните представници нека кажуваат дека е Република Северна Македонија, ние сите ке се заслугуваме со Македонија. Како никогаш не сме имале ваква шанса. Рекет ни е услов да ја следиме државата, правна држава да стани, да има казнивост. Значи, казнивоста се спроведува за ситни работи, да речем. И ситните работи треба да бидат правно разрешени. Ама најбитното ни е крупното ни е основа да видиме финансиски моќни оти парите, ако се решат, ние таа пана уцени во државата, неки видиме моќни. Оти нашиот народ любив, работлив, се докажува секаде во светот, наши бизнисмени се домаќини, нормално не сакат да вложат тука, оти години веќе 30 години ќе се направи, што да вложат, пробале никој да вложат, злоупотребени, услобувани, рекетирани, шо не? Имам полно пример да не наведувам. Значи, апелирам, го молам народот да не седнува. Ова све што пустат некои партиски, да речем, војници, покритие на грешните, да кажуваат дека вака, така, закон. Абе, сфатени се, сами се фатија. Едни со други си се фатија. Чиста работа. Нема што да се замараме. Сега ние шансата да ја средиме државата ние. Оти, ако не реши правниот систем, правниците, што се нормални правници, што го разбират и сакат домаќини, што се, ќе дојдат избори. Значи, ќе дојдат избори и ќе мора. Како е во Хрватска пример? 15 пратеници ни се доволни на трета опција и ќе го решиме, све ќе решиме. Така. Истеше времето, ви благодарам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Благо Јургијев на телефон. Поздрав до вас, Благо, повелете. Значи, за ова, за Катица, прво, многу е глупо, се, кога таа е во притвор да одлучува на кого да даде јавно обвинителство, на кого да го даде, на јово превара, на тој што ги ослободи сите, на тој да ги води случајните. Или така се договори сега од кога го земат рекетот, да ги земе и ово предметите, за да може да ги ослободи. Се случува анархија во државата. Во кисела вода запалиле X6 джип за неисплатени плати. Ова што иде, оди на штета на државата. Оди ми на пат да станеме анархија ние. Ние немаме правна држава. Градоначалникот на Шутка маваше шамари, тепаше, го осудија нешто, тоа се заборави. Тоа се заборави се. И ова чудо ќе се заборави. Ама народот, едно ќе ја кажам на луѓето, да знаат дека власта е во нив, не е во тие
120 политичари. Сега, кога ќе излезат на избори, нека си стави секој прст на главата и нека мисли дали ќе излезе на избори и за кого ќе излезе на главата. Поздрав од мене, Огнен, имај убав ден. Благодарам и јас вам ви посакувам убав ден. Од коментарите кои што ги имаме на интернет, Петар И. ни пишува. Многу се случуваат работи, сепак моје мислење е дека големи мокници се инволвирани кои никогаш нема да ги дознаеме. Ке ве замолам емисиите да ги давате на интернет, неколку емисии нема, однапред благодарам, поздрав. Благодарам, ве поздравувам, за ова не сум проверил, не сум знаел, благодарам за забелешката, ке пренесам на колегите кои работат со тој отсек. Понатаму Тане И. пишува. Здраво, Огнен, човек навистина не знае како да размислува, како може да биде земено на разгледување некое писмо од личност против кого е покренато основано сомнение за сторено кривично дело и е лишен од слобода, односно е во притвор. Катица не може од шутка да дава насоки што да се прави со покренатите судски процеси. На ова наше друштво му треба лечење. Поздрав и убаво попладне. Благодарам и вам исто. Понатаму пак Ристе Рани пишува и вели: Огнен, ке те замолам за една тема, ако може во наредниот период да биде малку поактуелна и е за доброто на сите граѓани. Каде е бесплатното болничко лекување, што беше најавувано од 1. јануари 2019 година? Дајте да видиме што исполни оваа влада реално, а рекет нека си тера обвинителството. Имаме ние граѓаните побитни работи и дилеми. Во ред, ке пренесам ке колегите да испитаат до каде е тоа, па потоа ке го разгледуваме. Викторија Вики пак ни пишува, вели: се надевам дека со ова што го направи Катица Јанева конечно ќе има разрешница и дека секој што сгрешил ќе си одговара за тоа. Многу поздрав, Огнен, до тебе и твојата прекрасна емисија. Благодарам, Викторија, ве поздравувам. Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Ало? Да, ве слушам, зборувајте, господине. За ова, за Катица Јанева. Да, повелете. Ќе за притвор, па само таа е меродавна да дава, нек тенска кажува, само таа дека била меродавна да даваат наредби за случаите за СЕО. Mm-hmm. И па сега, еве, таа даде да го преземи јавното обвинителство. И се јавното обвинителство треба да тера по таму по сите случаи. Не може тоа, сакат некој да се, овие господава, да помене некој, што толку 11 години е краде ова македонска држава, сакат сега да се скријат. Е, па не може тоа. Не може. 11 години го скрнавеа обшеството. 11 години е протонаја државата. Соло повштани. Споменици, врби, палми, не знам што, не знам да каде. Сите пари се потрошија за попустина и сега сакат да се скријат. Па не може да се скријат луѓе. Рекет. Па не знам, не сум паметен за рекет, Бог и да можел да влези кај камче. Па не ми е јасно, тоа некое масло е нешто, не знам, не сум паметен ништо да кажам. Не може, ќе влезиш кај камче, не може специјал, ќе влезе, ќе влезе Бог. Со ташни чи ќе се шета низ куќи. Ајде, молим. Не може такви работи, само треба судството да си превземи обвинителството во своји раци. Значи, треба тенушка да направиме држава. Сите што се вмешани во криминал треба да се одговари. До еден. Нарочи доби од ДПМН што бегат преку граница. Не може да бегаш ако си чист, ќе стоиш овде. Имам неколку примери, па ни еден не избега. Така, истече времето. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Хало, добар ден. Добар ден, ве слушам. Па ја мислам дека ова е правничко надмудрување. Позицијата се спрема да го активира планот Б и со тоа, бидејќи таму се знае дека републичкиот јавен обвинител ќе биде тој што ќе одлучи да назначи вршител на должноста специјален јавен обвинител или времен. И од тоа ова го кажам, од прилика што ја гледам реакцијата на опозицијата, одмим се запалија гаќите зошто и дозволени на Катица Јанева од затвор да пише писмо, коментари. Што со обструкцијата со обвинителството, дека ќе ги блокираат предметите на СЈО, како што гледаме што се случува. Што значи, ова е само еден маневар да се дадат предметите кај републичкиот јавен обвинител на чување, за да не дојде до протекување на информации. Сите знаеме кои го прочитале законот за специјалното јавно обвинителство, дека обврска е на специјалното јавно обвинителство, сите ние предмети кои се започнати, а не се завршени, по истекот на мандатот да бидат вратени кај републичкиот јавен обвинител.
бидејќи на 15 септември на Катица Јанева и завршија мандатот, или ќе биде разрешена, како што гледаме што се случува, сите нели бараат да би онакото, незина обврска како овластен, бидејќи сите сега се повикуваат на незините областувања, она си, жената си презима своја обврска да си ги врати предметите таму кај тие што ги дале, па тие да одлучуваат понатака за нивната судбина. Што значи, ова ќе биде правничко надмудрување, некој си играше мачки глушец до сега, но сега гледаме дека и ова не им одговара, така да по мене само тоа е, бидејќи онака се ближи 15 септември или одлуката на собрание за разрешување, тие предмети мора да се вратат кај републичкиот јавен обвинител. Толку пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Иван Ани пишува, за писмото од Катица, режиран филм, друго не може да се каже, се е режирано уште од самиот избор кога Груевски е фалеше дека фалеше испаѓа дека Катица е тројанскиот конј на ВМРО за да се спасат од обвиненијата. Намерно се одолговлекуваше цело ова време за да се случи ова што се случи. Илија Димовски ја закажува седницата за четврток, а писмото се објавува денес. Срамота, бидејќи со ова сите нас не прават за луѓе со кои можеш да манипулираш. До вчера за ВМРО Катица беше никој и ништо, а сега ќе ја прогласат за кралица, завршува Иван А. Лилјана М. пак ни пишува и вели, здраво Огнен, не сум експерт за правни науки, но мислам дека Јанева не би требало да има, од шутка, ингеренции да дава во општо полномоштво. Дали и кој ќе ги води овие случаи, народот бара решение, тоест епилог, за да се врати до вербата во оваа држава. Треба да се осудат криминалите. Народот гласаше за промени, да се осудат грешните, а кои сега, како што оди работава, се избегнуваат одговорностите, тешко дека некој војдина ќе верува во оваа држава. Поздрав, се надевам дека ќе биде се во ред, завршува Лилјана. Ве поздравувам и јас. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Кажам општо, овде, пошто има три во едно, три теми во едно, добро. Ти кажам општо. Ајде. Постојано се говореше од упатените во правосудството и од граѓаните, дека ние имаме многу убави закони, нема кој да ги спроведува. А сега излегува дека ние немаме закони. Едни викаат дека Катици има право, други викаат дека во парламентот, трети викаат во основното, па ние не знаеме кој закон е валиден, кој не е. Е, сега поред ќе кажам, новите искази за рекет, да, треба да има искази, и не само искази, треба да има цврсти искази и веродостојни сведоци за ова да се реши. Не може повеќе вака. Тоа е добро што продолжува, меѓутоа мора да се најдат вистински сведоци. Понатака, Катица напишала писмо. Е, сега на никого јас не пожелувам да биде болен, а не дај Боже, да, понатака нешто се случи. А што ќе се случеше, само Катица овластена да раководи со СЈО. Што ќе се случеше ако не дај Боже на Катица животот завршеше? Кој го донесе тој закон? Веројатно тие што го носеа овој закон, баш ми е гајле кој се, имаат кило мозок. Како можеше да донесат закон што само еден човек ќе функционира? И еве се деси што сега ќе правиме, ние сите граѓани на држава ќе бидеме правници, ќе носиме закони, Катица била во право, опозицијата била во право, власта била во право, на крајот си тупкаме во место и си пропуваме. Натака нема... Илија Димовски кажува сака да биде седницата отворена. Судот кажува дека треба да биде затворен. Еве, исто пак судир на законот. На кого ние сега да веруваме? А од друга страна, еден барем од комисијата, ако каже дека треба да биде затворена, седницата во парламентот, што ќе одлучува за Катица, треба да биде така. Значи, ние секој момент треба да видиме во исчекување и да чекаме кој ќе ни каже подобар закон и ние сите треба да се разбираме од правосудство, па да одлучиме кај оди нашава држава. Моето мислење е такво. Добро. Ви благодарам за споделувањето на мислењето. Нада ни пишува, вели, здраво Огне, што се однесува до аферата рекет, мислам дека не значи некој ако е на фотографија со некого, а тоа е под сомнение за криминал, дека овој е замешан во криминал. А за писмото на Катица Јанева, мислам дека е со некоја намера, не знаеме која. Сигурно ќе произлезе некоја нова бомба во врска со рекет. Ке видиме наредните денови. Поздрав, завршува Нада. Ве поздравувам. Сашо Сапак пишува и вели. Како прво, кој знае дали е таа воопшто во притвор? Таа е под контрола на власта за да не каже некои работи што не треба. Второ, добро е што сите ваши гледачи сватија дека сепак не седи Груевски зад сето ова, како што тврдеа хистерично во почетокот. Трето, СДС себи дале да не им се откриеше сето ова, но осетот дека се недопирливи и дека како миленичиња на Западот можат да прават се, е тоа ќе ги кошта власт и потоа судење пред јавноста.
Во нормална држава досега ќе беше се под оставка и распишување нови избори, ама пуста власт многу е сладка поздрав. А Ременски е баш класичен македонски случај како кога имаме топ докази се правиш наивен дека не е така. Гледа народот, нека не забораваат сите политичари, завршува Сашо С. Ве поздравувам и вас. Добар ден. Добар ден и поздрав Огнен до тебе. Благодарам. Добар ден. Ве поздравувам, повелете. Благодарам. Извинувам. Се додека не станеме правна држава, се додека не проработи судството, ние вако ќе одиме. Све со проневери, со крадење и лажење. Кога ќе станеме правна држава, тогаш и законот ќе се спроведува на дело. Кога би се нашол некој добар, јак политичар, да се претресат сите од распад на Југославија, сите партии што биле сите пратеници, да им се поднесе потекло на имот, тоа го зборат уште од почетокот кога станавме самостални и никако да се спроведе. Кога ќе се спроведе тоа, тогаш народот ќе заживее и ќе верува во судството, во државата и во сите што ќе се бираат. Дај Боже да се формира нова партија, али во таа партија да нема ни еден од овие, ни пратеници, ни министри, ни директори. Се да биде ново, пошто имаме ние способни млади луѓе, и така да биде тоа се на своје место. Само одговорноста ќе не направи да бидеме држава. Иначе, како до сега што е ова, пати го крадел, тој избегал. Пати го дека лажни краде, тој не станал со огромни пари. Па до кога вака ќе биде? Па да бевме крава музара, млекото ќе го пуштетме. А не ние една држава која живее на кредит. Кој ќе ги враќа тие кредити? Лесно е кредит да земеш, ама тешко е кога го враќаш. Зашто парите се многу сладки и те лажат и се лепат за раце. Затоа луѓето нема... Истеше времето, ве поздравувам, Македонка, се слушаме при наредна прилика. Дали имаме некој следен линија? Ало, добар ден. Добар ден, ве слушам. Да, повелете. Катица Јанева треба да ја проверат по затворот дали има телефони, како контактира, ова го наложија овие што се вмешани со Катица Јанева заедно. Е учешно да направи, да прати полномошно. Кашата им се измеша, па сега не можат да се најдат, да се сретнат, матна е. Ова апла е, луѓе во вртат наоколу, истината е та. Власта сега е се јавува, кати се пишува полномошно да можеме да вергламе. Тоа е то. Иначе, ја не можам да ги разберам, луѓе во Убареше ова предходната, и од едната партија, и од другата партија, сите што се огрешили, што наделе, одма да ги снема. Да се направи нова власт, нов парламент, чисти луѓе и да има строга контрола. Како може? Се и се што прават. Тие види забораја на оро се фатија да играт, ама не беа толку умно паметни, да направат заштита, три обрачи заштита наоколу, за не беа Боже, ако еден обрач пукне, другиот одржи. Овие се раскомотија со многу пари, и вика, никој ништо не ми може, трпајте, крадете, земајте и ќутете. Ама некој е проби работава и сега не смеја да го заташкат. Пак орото го играат власта. Катица, што може да каже од затвор? Кој до сега, речиме затвореник, тама на властување? Како може то? И сакаме во Европа да не, Европа го слушува на тоа што го правиме ние, што се случува кај нас. И во Европа ќе не земат. Таман работа. Пријатно и убав ден имате. Благодарам, ве поздравувам. Правните експерти велат дека Собраниската комисија за избори и именувања за разрешување на специјалната обвинителка Катица Јанева треба да биде затворена за јавноста. Оти во спротивно истрагата би се искомпромитирала.
Доколку седницата на Собраниската комисија за избори и именувања за разрешувањето на СЈО Јанева не е отворен, е отворена, тоа може негативно да влијае на тековната истрага за предметот рекет или целосно да ја компромитира, оценуваат правните експерти, откако вчера председателот на комисијата Илија Димовски побара од Советот на јавни обвинители материјалот да не го класифицира како доверлив и седницата да биде отворена за јавноста. Истрагата за случајот рекет се уште во тек, се сослушуваат сведоци и доколку тие документи се разгледуваат јавно, може да се компромитира целата истрага, смета поранешниот јавен обвинител Константин Кизов. Цитирам. Материјалот не треба да се декласифицира, бидејќи може да ја скомпромитира истрагата. Знаете за каков предмет се работи, мора да се заврши докрај, да се утврдат фактите, дали е сторено или не кривичното дело. Меѓутоа, ако се откријат некои работи, а јавноста учествува на таа седница, верувајте дека таа истрага ќе биде компромитирана. Ако така одлучил Советот на обвинители, а таму се разгледуваат материјали од истрагата, се знае кој што, како рекол, што изјавил и при тоа тоа протече во јавноста, бидете сигурни дека од таа истрага нема ништо да биде, изјави Кизов за Радио Слободна Европа. Со овој став се согласува и поранешниот пратеник Насер Зибери. Според него барањето, седницата да биде од јавен карактер има за цел да се одолговлечи постапката, односно да не успее собранието, навреме да ги преземе сите чекори, односно да утврди предлог за разрешување на специјалниот јавен обвинител, а со тоа да се отвори постапка за назначување на нов обвинител јавен, со што би можело постапките пред судовите да продолжат и да се завршат. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Што се однесува до постапката за разрешување. Добро. На Катя Стојанова и јас сметам дека треба да биде од затворен карактер за интерес на истрагата, која е тајна, нормално. Веројатно, ВМРО ДПМН има своји политички интереси за да биде ова седница отворена поради вештувањето на атмосферата околу целата афера. Меѓутоа, тој не е толку битно. Мене не ми е јасно, јасен статусот на Катите Јанева во случајот, каде та налага спреку писмо или некаков документ, каква ќе биде судбината на некакви на случаевите кои што досега беа во надлежност на СЈО. Јас стварно не сум врзосова на кое огластување таа го налага тоа. Не само што е осомничена во процесот, туку и кога би била на функцијата во нормални услови, таа исто тоа огластување го нема за да префрла надлежност, затоа што едноставно го нема тоа огластување како специјален јавен обвинител. А околу самата афера рекет, мислам дека стварно истрагата се води несмасно, исполитизирано, ние имаме закони, не дека немаме, меѓутоа политичките партии постојано гледаат да профитираат и да ги исполитизираат истите. Значи, јасен е принципот на кој што се донесе законот за специјално јавно обвинителство и сега единствено станува истиот принцип да се следи за избор на нареден специјален обвинител. Нема ништо спорно околу тоа. Доколку владеачката структура инсистира на... Истече времето, ве поздравувам. Новиот председател на Советот на јавни обвинители Ацо Колевски предупреди исто така дека отворена седница за разрешувањето на Јанева може негативно да влијае на случајот рекет затоа што се работи за истрага која е се уште во тек од страна на јавното обвинителство за гонење организиран криминал и корупција и дека материјалот е доверлив. Илија Димовски вчера изјави дека најпрво ќе побара од Советот материјалот да не го класифицира како доверлив за да може седницата да биде јавна. Пратениците од ВМРО-ДПМН пак кога на власт беше нивната опција, жестоко се бореа за седницата на анкетната комисија за скандалот со прислушувањето, поврзан со така наречените опозициски бомби, тогаш да биде затворена за јавноста. Посилни противења од тогашната опозиција, СДСМ, сепак успеа и Никола Груевски од позиција на премиер во 2015 година сведочеше тајно на седницата на Собраниската комисија. Во меѓувреме пак тече предистражната постапка за рекет. Денеска на распит пред обвинителката Вилма Рускоска беше пратеничката Фросина Ременски за да даде исказ во врска со случајот. Добар ден. Добар ден. Здраво, Огнен. Здраво. Здраво, Огнен. Здраво. Абе, до кога ќе го манипулираат бе овој народ, бе? Вакви килови закони и политичари, и суди, и обвинители, се е тоа удружено.
Како може да се блокира цело обвинителство заради ова? Просто беше, можеше да се донесе закон од старт на обвинителството од СЈО, Катица Јанева председател, заменик тој и тој. И готово, немаше вака да се блокира работава. Па измислени закони треба, не знам, судскиот совет да разреши, па во собрание комисија, па од комисија парламента да се дава, нати го, дај ми го. Абе, просто е тоа, бе, луѓе. Ако сакаме, толку имаме професори, све е тоа направено со дупки во законот, направени килави закони намерно, за да може да се манипулира овој народ и да се осиромаши. Се што ќе се украде од народот, после ќе се подели меѓу себе и јај со здравје. До кога ќе го манипулираат народот, до кога вака ќе има, да кажеме, неправда на народот. Абе, еве, земете го случајот ТНТ на овој на Фија Цанок. Што има 3 години да се чека, тоа беше како бел ден јасно што се случува. Се договарат на телефон, му го рушат. Зошто тоа 3 години ништо не мрдна од мала точка? И многу други такви случаи. Намерно се разлекуваат судските процеси, бе, народе, како не гледате. Проста е работата. За мал прекршок да ве фатат, да направите, 500 евра ќе ви земат, например, на црвено светло да поминете и дозвола, нема да ве тинтраат, да месец дена ќе ве најдат, кај сте, што сте и како сте. Сакам да ви кажам, законите не важат за сите граѓани подеднакво. И додека тој закон за потекло на имот не почне да функционира, немаме држава. И јавно да бидат судени луѓето пред народот. Така. Добро. Благодарам за јавувањето. Во коментарите на интернет, Златко Г. ни пишува и вели: «Пријатно сум изненаден од Огнен, кој, иако беше дел од шарените, остана безбоен и ист и темелно посветено се залага за отпишаните, оние незаштитените без владини партиски роднини. За рекет, она јавно обвинителство Лиле С. е стара лисица што има изедено безброј невини пилиња, не знам за Ленче Фатиме, ама за Лиле и Кежаровски кажа нешто. Огнен, Хонг Конг и Франција попуштија пред народот, во РМ криминалците само се заменуваат и множат, нема пред кој да попуштат. Во РМ има 50% лицемерни навивачки табори, 20% се ирџи, 10% избунети, 10% незаинтересирани изморени и 10% прелетувачи, стално со влада, Байрамџи. РМ е чудо невидено, како уште сме живи, како уште постоиме, завршува Златко Г. Ве поздравувам, Златко. Весна Б. пак пишува, вели: «За кого и зашто ќе гласаме на следните вонредни или редовни парламентарни избори?» Кратко завршува Весна. Весна, ве поздравувам. Зоран С. вели: «Логично е катето да дава наредби од каде сака, кога правниците цели 30 години наместо со оформување закони се занимаваа со рекетарство и мито». Добар ден. Добар ден, Огнене. Да, ве слушам, повелете. Со претходниот денеш многу пати ми се јавува, свака му час, се се слагам. Како си ги кажува, убав работите, стварно и вестинито, без никакви манипулации, без ништо. Што се дешава во Македонија, стварно сте кажи. Па еве моја мислена, ова со постоењето на СЈО, со рекет, единствена цел, сега у парламентот претендиците ја водат да се спаса само од криминал на високите политичари што ги направи. И единствен парламент у светот што разговараат претендиците, но на овој начин да се легализира криминалот. Добре. И ова, знаеш како ќе иде, Огнен? Прво, судбината на СЈО ќе се решава дали да постои, дали имаат право, па после Катица. Овие ќе се извлечат нешто за мелдиво, ќе се казни нешто, па после Катица ќе дое на ред. И многу ова замајување на народот, во огледот ќе каже, законченја, подзаконченја. Нели председател каже обвинител страда, нека најде обвинител страда. Суди нека најде страда, ќе се реши ова, знаеш за колку, за 24 саат. Ова сега народот ќе се збори. И стариот криминал се крие сега. Се крие стариот криминал, до стариот криминал. Рашковски каде е?
од пивом парите кај се, никој нити ги спомиња нити. Така се си отиде тоа. И така. Знаеш како искача? Вие крадете, сега ние сме на власт, ние ќе крадеме. Па после кој ќе дојде на... Така. Истече времето, ви благодарам. Тоа всушност беше и последното јавување во текот нова емисија, бидејќи има само уште еден единствен коментар кој за прв пат ни пишува нов посетител на фан страницата на Facebook. Ристе М. вели, здраво Огнен, оти место специјално јавно обвинителство, него прекрстату специјално пријателско обвинителство. Корупција се уште владее у Македонија, нема држава. Огнен, само караванот си оде у кучинј и кучињата ќе си лаат. Поздрав. Ве поздравувам и вас, Ристе М., како и сите останати гледачи. На средината на оваа работна недела, останете со Телевизија 24 во продолжение, следува Дневникот во 17 часот со деталите за ова што го разговаравме ние. Пријатно.